Почитувани добро вечер. Ја следите емисијата Став. Вечер ви имам чест да разговарам со Емилија Занева, дипломиран инженер-архитект во компанијата MB Home Мокош. Добро вечер, благодарам што одвоивте време за ова гостување во нашата емисија. Благодарам за поканата. Кризата влијаеше на сите дејности, на некој начин се крена и цените на недвижностите. Ваквата состојба дали ја актуализираше побарувачката за монтажните куќи, викендици и слично? Во принцип, интересот за ваков тип на објекти беше и предходно актуелен. Меѓутоа, за нашата средина овдека, традиционалната градба сепак го имаше приматот. Меѓутоа, убаво е да се каже дека монтажната градба е едноставна и е присутна на нашиот пазар. Значи, во времето на поземљотрес во Скопје, сите знаеме дека големи населби за брзо згрижување на населението беа изградени и тие бараки или куќи денеска постојат и се користат веќе 70 години. Инаку, што се однесува до цената на чинење, значи на монтажните градби и на класичната градба, во време на кризата нормално дека се зголемија и кај нас и кај нив, се зголемија во смисло дека репроматериалите од кои се направени објектите на пазарот се подигна. Најчесто причината за тоа беше транспортот, значи покачувањето на цената на транспортот. Таа највеќе влијаеше за покачувањето на цената на чинење на градбите. Во делот дали овие објекти беа покарактеристични пред или во време на кризата, може би во времето на кризата повеќе им се обрна внимание и стануваа само поактуелни, зборувам во смисло на тоа дека луѓето се заинтересираа повеќе за начинот на градење и за брзината со која се градат. Да. Имаме бројни примери на вакви објекти кои што со години се пременуваат во Канада, САД, Финска, Норвешка, Шведска, Англија, Русија, Полска и слично. Некако кај нас на во земјите од Балканот стана популарни последниве години, можеме да кажеме. Па, може би, од следење на медиумите, следењето на интернетот, на сите тие типови на објекти од странските земји, луѓето се заинтересира на кој начин се гради, на кој, дали тоа е применливо овдека, применливо е, секако дека е применливо, со тоа што, да речеме, има различни типови на монтажна градба, значи од префабрикувани елементи, од дрвена градба, од челична градба и така натаму. Потоа има типологија на објекти, едните се склопуваат на лице место, другите се модуларни, склупени, префабрикувани, готови, се носат со специјални возила и се ставаат на, се монтираат на лице место. И сега тука затоа има и различни фирми во Македонија кои што работат од различна типологија. Да речеме, што се однесува до нашиот тип на градба, што ние го застапуваме, тоа е од префабрикуван елемент, составен од две ОСБ плочи со изолација во средина од стиропор. Елементот е готов, лесно, дрвената градја всушност е споен елемент, лесно се монтира на лице место, најчесто на лице место, меѓутоа не е исклучена можноста дека тоа може и како модуларен објект да се склопи во некоја работилница и да се донесе и финално да се заврши само. Што најмногу бараат луѓето? Дали се тоа семејни домови, кути или пак се одлучуваат на викендици во време? Има секакви. Значи, нормално дека ние мораме да ги усогласиме објектите со урбанистичките прописи. Значи, доколку се работи за урбанизирано подрачје, не можеме да изведеме објект поголем од тоа што е дозволено во габарит, што значи ги прилагодуваме објектите. Објектите се за живење, значи може слободно да се живее за нив. Во нив, меѓутоа, има и често се бараат викендици, да речеме во овој период кога бевме затворени. Викендиците беа начин како луѓето да ја сменат средината. Да речеме, поздраво живење во периодот кога бевме затворени, не можевме да се движиме. Затоа стана може би поактуелни на пазарот. Дали се може би актуелни за младите брачни парови? Секако дека се актуелни за тие што не сакаат да живеат во зграда, топло би им го препорачала нашиот објект, бидејќи
брзо за една година, за неколку месеци може да добијат вселив објект кој е здрав за живење, затоа што материјалите со кои што се обработуваат објектите се од типот на сува градба, нема испарување, се енергетски ефикасни и може веднаш, значи од денот на предавање на објектот да си донесат мебел и да се вселат и да живеат во здрава средина. Да. Колку време е потребно за изградба на една куќа или? Во зависност од големината на објектот, најчесто викаме за 3 месеци. За 3 месеци дека можеме да добиеме готов вселив објект. И нормално и во зависност од клиентите како ќе се договориме, како ќе идат фазите на изработка. Доколку однапред си ги одлучат сите материјали со кои што треба завршно да се обработи, тогаш може да иде брзо. Нашиот рекорд, да речеме, на една викенд куќа која што сме ја изградили, освен фундаментот, армирано бетонскиот фундамент, кој што 21 ден мораше да стои, за исушување, значи нашата монтажа од првиот ден до последниот ден на предавање на објектот беше 28 работни дена. За колку метри квадратни вообичаено се одлучуваат граѓаните? Па секој зависно према својот буџет, најчесто ова 50, 60, 80 метри квадратни, значи веќе стан за живење. Викендичките се обично од 40 до 60 квадрати. Зависно од величината и од буџетот. Да. Цените веројатно варираат како и се во моментов. Значи варираат цените, варираат изолацијските материјали, цената на дрвото на пазарот, таа се зголеми повеќе кратно во последниве 3 до 4 години. Тоа е тоа што во однос на конструктивниот дел. Во однос на прозорци, врати и така натаму, значи пазарот е од ден во ден се менува, зависно како ќе си ги направиме договорите, значи и од желбите нормално многу е битно клиентот какви желби има, колку има буџет и какви желби за материјали има. Веројатно многумина сепак ги интересира колкава би била цената од прилика за еден објект, зависно од квадратурата. Значи делот на монтажната градба, на она што е градбата од СИП панели и завршните обработки, рековме дека тоа трае до 3 месеци, зависно од цените на пазарот. Значи моменталната цена можам да кажам кај нас дека е од 400 евра нагоре по метар квадратен бруто површина изградена, значи готов селив објект, со тоа што нормално зависно од тоа што инвеститорот сака како завршена обработка, тоа би одело во нагорна линија. Значи, изборот на плочки, на подови, на фасадата, доколку сака со поголема енергетска ефикасност, да речеме подебел зид во однос на панелот и подебел зид во однос на изолацијскиот слој од надвор. Исто така, цената може да ја диктира и обработката на кровот, дали ќе оди со класичен кров, дали ќе оди со кров од панели кои содржат изолација, значи и таа опција е отворена. Тука цената ја качува затоа што начинот на изработка на конструкцијата за кровот е поскапа варијанта. Исто така цената може да ја покачи и доколку клиентот сака да речеме и некакво си уредување околу куќата да се направи, освен оние класични патеки, дали сака и нешто друго во однос на дворот, услуга на огратување на двор. Значи тие се тие работи што ако однапред се договорат секако ќе бидат поевтини него доколку клиентот изгради куќа и после тоа најмува други луѓе за да му ги направат тие работи. Додека сме ние таму и нашите подизведувачи можеме некои одредени работи во склопот на цената на куќата нормално да се прилагодат цените. Сепак оваа цена што ја кажав како најниска во моментов, значи се однесува за да речеме некоја викенд куќа со ајде да кажеме социјален карактер на завршни обработки. Значи не е куќа за живење, мада може да се живее во неа, ќе ги задоволи карактеристите, меѓутоа ќе биде од поевтини материјали. Доколку е куќата за живење, значи таа секако можеби и по 100 евра по квадрат ќе се качи поскапо. Меѓутоа сепак основата, значи карабината да речеме, основата на куќата
како градежен материјал, таја ќе биде фиксна, значи завршните материјали ќе ја диктираат цената на чинење. На конечната цена на чинење, често пати ни се случувало во текот на изработка, да клиентот и да промени, ако евентуално финансиски се почувствува способен да си побара и поскап материјал за вградување. Значи, до одреден момент можеме флексибилни да бидеме, меѓутоа, кога веќе ќе влеземе во финална обработка, значи, би требало работите да се знаат однапред. Многу е битно и за цената на чинење и за времето, трајањето на обработката, е многу битно да однапред клиентот биде да знае точно што сака и да тоа биде испроектирано, да биде предвидено колка ви се трошоците, за да можеме ние да играме на пазарот, да бидеме флексибилни во тој момент, да начекаме, да речеме, материјал со поевтина цена, што и за него и за нас би било добивка на еден начин. Многу е битно да бидете одлучени прво што сакате. Втора работа, кога ќе се проектира објектот, да се вклучите во тоа, да кажете колку сакате, колкаво сакате, што сакате, дали ќе предвидуваме оджак да има во куќата, нема да има оджак, на кој начин ќе се загрева куќата, за во проектот биде буквално финалниот проект се изведе така како што е на цртеж. И многу битно е да се знае дека, да речеме, време трајањето на проектите, поготово кога институционално поминуваат, значи зависно од било која општина, секоја си има различен третман и различно време на обработка на документациите. И да речеме, дозволите за градба може да траат на некои одредени делови каде што нема постојни урбанистички планови, значи се оди со идеен проект или со проект урбанистички проект за парцела. Значи тоа е една процедура малце поскапа која што трае некој одреден период, меѓутоа се имате после тоа легална градба со имотен лист на крај. Значи, ние како фирма ги нудиме сите услуги од почеток до завршување, до упишување на куќата во имотен лист. Доколку направиме една паралела, кои се предностите кои што ги нудат ваквите монтажни градби? Па предностите што ги нудат прво и основно што се високо енергетско ефикасни, значи нашиот со најтенкиот фасаден цит со кој што работиме, енергетската ефикасност, сертификатот е B+ категорија. Што значи самата таа куќа со два клима уреди, да речеме 60 квадратна куќа, за 15 до 20 минути може да се згрее во зимно време. Исто така, значи намалени се губитоците, термичките мостови се намалени до максимум, исто така летно време во смисол на ладење, исто така многу побрзо се лади таа. Да, може куќа. Да кажеме дека и тие се целосно безбедни? Целосно се безбедни, значи самиот материјал од кој што се градат има соодветна противпожарна степен на противпожар, со тоа што нормално е дека куќите треба да се одржават, како и секој друг стан. Да. Популарни се исто така и модуларните куќи, има ли интерес за нив? Значи, исто има различна типологија на модуларни куќи, тие што се работат во фабрика и значи се носат готови. На нашиот пазар се познати како контейнерски систем. Сега не можеме и нашава градба да ја ставиме како контейнер, меѓутоа да, возможно е, сме го направиле тоа, дека може на лице место да се направи помала куќичка која ќе се стави на грајфер и ќе се однесе и ќе се монтира на одредено место. Нормално, пристапноста на локацијата е битна, дали може таков камион да се качи до тоа место. Инаку, по-популарни кај нас контейнерските системи беа од друг тип наказ, значи од полиуретански и панели со челична конструкција, најчесто се користеа за сместување на работници, канцелариски простор на објекти и така натаму, меѓутоа се повеќе се случува да таков тип на контейнери се сместат и негде во природа. Сеа многу е битно да се знае дека тоа е као замена на еден начин на оние стационарни приколки што ги имаше порано.
со тоа што овие се модернизирани, сите имаат свој санитарен чвор, со тоа што нормално собствениот кој ќе мора да се обезбеди евакуација на фекалните води и приклучок нормално на струја вода. Да. На кои локации најмногу се бараат монтажните градби, викендици, кути? Дали се тоа во централните подрачја или како што веќе напоменавме на почетокот, повеќето бегаат од урбаниот хаос, значи во периферијата на градовите. Сега јас можам да зборувам и за Скопје, и за Куманови, и за други градови каде што сме биле присутни. Претежно е периферијата на градот, рурални средини, луѓе кои што си имаат своји убави поголеми плацови, па се организираат мал објект со убав двор и така натом. Меѓутоа, не е исклучено дека и во урбаните средини може да се направат такви нови градби. Со тоа што јас предходно кажав дека бараките во Скопје веќе постојат 70 години, се уште луѓе живеат во нив. Нашиот материјал е 10 пати по квалитета, но тоа што е тогаш се употребувало. Значи, овие се трајни објекти со добри изолација од надвор, кои што може буквално од надвор изгледаат како нормална куќа. Да, функционирате на ниво на целата држава. Може да ве најдат сите заинтересирани граѓани? Може да не најдат, пристапни сме на нашата веб страница, на нашите телефони. Во секој време стоиме на располагање да им објасниме системот на градба. Имаме примери во нашата канцеларија на состав на различен типови на фасаден зид. Може да дојдат, да го видат, да го осетат, да се запознаат со материјалот и да се запознаат нормално со финалните обработки, што тоа нуди може. Да речеме, фасадната обработка, освен класична фасада во народот позната како демит, всушност контактна фасада, може да се направи било каква друга на подконструкција вентилирана фасада со изолацијски слој и да биде тоа со друга обработка надворешна, да речеме, дали со дрво, дали со панели, метални, алубонд, познати и така натаму. Значи, може се што да се измисли и да се направи. Материјалот е поволен за работа. Јас кога прв пат пред 3 години, 4 се сретнав со материјалот, мојот главен предизвик како човек кој предходно работел само тврда градба, арбирано-бетонската градба и челичната ми биле единствени познати. Ова едноставно ме заинтригира и пристапив на материјалот. Што со него? Значи, како можеме ние по-креативно да се изразиме со тој материјал? И на вистина нуди можности. Само треба мало истражување и вклучување на креативноста. Значи, може било што од нив да се изведе. Значи, материјалот е поволен, се однесува, значи, нашиот систем на градба се однесува послично кон масивниот систем, него кон ова скелетниот систем на градба. Меѓутоа, не исклучуваме на тоа дека можеме да работиме и со комбиниран систем на градба. Да речеме, скелетот да биде со армирано бетонска конструкција, а фасадата да ја затвориме со тие зидови. Веќе имаме прва куќа, прототип направена на тој систем. Тука се заштедува на време во смисол на тоа дека зидаријата прво е многу поскапа, многу работна снага бара, а да речеме нашиот материјал, за да се затвори куќата или објектот фасадно, значи можеме и повисоки објекти да работиме, да речеме за неколку дена може комплетно да биде затворен. Друга работа ни отвара можност во смисол на отворите прозорците, значи се сечат во народот кажано фес отворите. Фес е столаријата, значи со многу мала процеп помеѓу зидот и самата ПВЦ столарија. Со мал слој на полиуретанска пена се полни тоа, што значи термичкиот мост е намален на минимум. Значи, ние немаме тука од прозорците губитници, што во класичната градба, кај тулата, значи, обично се прават стручњаците кај кажат по 2 сантими од сите страни, прозорот е помал, рамката, и тоа после тоа се исполнува. Со тек на време се јавуваат процепи на тоа и чувствувате дека прозор имате нов, меѓутоа од парапетот ви дува. Значи, кај нас овие работи се сведени на минимум. Доколку однапред се испланираат работите и се испроектираат како што треба, ние немаме застој во работата. Значи, многу брзо монтираме, многу брзо преминуваме на завршната обработка и на дворешно и внатрешно на објектот.
Ви благодарам на обвеното време, се надевам дека одговоривме на дел од прашањата кои што наистина ќе ги заинтересираат граѓаните и дека ја ќе се крене секако потрошувачката и за вакви монтажни кути и монтажни викендици. Благодарам за поканата уште еднаш. Почитувани, тоа беше се за вечерва, останете на програмата на Телевизија Плюс.